реми со по еден гол на пријателскиот натпревар меѓу третолигашот Победа Валандово и второлигашот Осогово од Кочани, откако двете екипи одиграа 1-1. Ова беше меч со цел да се увиди како оди подигањето на формата по стартот на летните подготовки, за да им се даде шанса на сите играчи, но и да се види како оди вклупувањето на новите засилувања во тимот. Столе Наков постигна гол за третолигашот од Валандово, а пак за жетварите од Кочани стрелец беше новото засилување Алекс Димитров. Победа Валандово ќе влезе во речиси нов лик во новата сезона, со големи промени во ростерот од ланската сезона, а освежување ќе има и во тимот од Кочани кој го предводи Крсте Крстев. Минатата сезона Победа Валандово беше шампион во третата македонска фудбалска лига Исток и играше бараж за втора лига, но загуби во Штип од шампионот на трета лига Запад Камјани, кој успе да триумфира со 2-0 и обезбеди историски настап во второлигашката конкуренција за сезоната која започнува на 15 август. Екипата на Осогово минатата сезона зад себе имаше одлични резултати, откако заврши на високото шесто место и беше вистинско пријатно изненадување што е најдобар резултат за жетварите во последната деценија. Досега тимот од Кочани се засили со Мартин Радуловиќ Величковиќ, Давид Бошевски, Даријан Трајчов, голман Симеон Стојковски, Ненад Манинов и Алекс Димитров, а тимот се раздели со Филип Димовски, Христијан Попантовски и Христијан Митревски. Во следниот период и двете екипи ќе продолжат со засилување, а новата сезона во втората лига која започнува на 15 август, екипата на Осогово ја отвора во Струмица против Беласица.